Мој ДДВ, моја награда се адаптира на COVID-19 состојбата. Ќе има поголем број на дневни награди од 1000 денари за сите оние кои скенираат сметки и придонесуваат во борбата против сивата економија. Променети износи на награди за месечните и главното извлекување, објави министерката за финансии Нина Ангеловска на својот профил на Фејсбук. Од јули до декември ќе има поголем број помали дневни награди, наместо 10 дневни награди по 1000 денари, 2000 и 3000 денари, ќе се доделуваат по 30 награди секој ден од по 1000 денари. Месечните извлекувања од август за секое коло ќе имаат промена, ќе се доделуваат по 15 награди од по 20.000 денари наместо 100.000 денари. Месечното извлекување за јули ќе се изврши согласно постојните правила. За четврти месецов ќе се одржи извлекувањето на 15 награди од по 100.000 денари, во кои учествуваат сите скенирани фискални сметки во април, мај и јуни. На главното извлекување на 19 декември ќе се доделуваат 1 милион денари, наместо иницијално предвидените 3 милиони денари. Со оваа измена ќе се доделат повеќе награди за повеќе граѓани кои што скенираат сметки и учествуваат во борбата против сивата економија и воедно ќе се овозможи 9,7 милиони денари од наградниот фонд да бидат донирани кон солидарниот ковид фонд за социоекономски мерки за справување со кризата. Купувајте македонски производи, скенирајте, остварете поголем поврат на ДДВ, добијте шанса за награда и придонесете во ревитализирање на македонската економија, порачува министерката за финансии Нина Ангеловска.